Shkolla në Idrizov, 4 vjeç është premtuar nga kryetari i komunës së Gazibabës. E këtë premtim kryetari i kësaj komune Boris Gorgjevski ka dhënë disa herë edhe para banorëve të Idrizovës. Ai sot ishte bashkë me kryeministrin Zef, ku sërish e pyetëm se pse nuk po e mban premtimin. Ima 3 godini shto vete fte izgradba uqilishte vo Idrizovo. Može da ni kash dhe nas i na premierot, zoshtë të ne go ispolnu fte vetuvanjeto. Ushet në shpovtorom, дека општина Газибаба требаше да изготви, а ги изготви и ги достави до Министерството за образование на Република Северна Македонија за нова општинска училишна зграда во село Идризово. Përgjigje Gjorgjevski pëthuaj se po e përsërit gati 2 vjet, duke përmendur procedura dhe duke hedhur topin tek Ministria e Arsimit. Andaj për ta nxjerrë nga situata, kryeministri Zef u detyrua të çojë në këmb për ta ndihmuar në përgjigjen e tij. Eve, ke pomogne премиерот тука во целата работа, бидејќи он најдобро ги познава работите околу сегашната пракса. Која што... Вие повикав тебе, јас сум тука, наистина, да помогнам. За било која општина, за било кој градоначалник, посебно за градинки и училиште, нормално дека правиме се по стапката, како што рече градоначалникот, е препорак од владата, општината да изработи планска документација, која што е доставува на надлежното министерство. Сега во ребалансот на буџетот во Министерство за образование се зголемени парите за капитални проекти од сите зголемувања кои што има. Тоа значи основ за да се распише тендер и тендерска постапка за изведба на самото училиште. Të njëjtën përgjigje kryetari Gazibabës e kishte dhënë edhe në vitin 2019, por deri më tani nuk ka asnjë progres në procesin e ndërtimit të shkollës. Ние го завршивме комплетниот дел како обраска кој што го има општина во изнојдењето на парцелата, во изнојдењето на комплетна документација за енергетска ефикасна зграда која што ќе биде основното училиште во Идризово, упатено до Министерството за образование, зашто тоа беше заклучено дека тоа како општина мора да го направиме. Сега останува врската само на Министерството за образование да го искалкулира во буџетот за 2020 година. Се надевам на брза реакција. Кјо што марвешија е фирмосу на мезбанорве дhe кретарите të комунës së Gazibabës си згjidhje për нëзënсите и Идризовës. Në të thuat se nëse parët nuk të respektojnë marveshën arritur, do të përgjigje në mënyrë penale dhe morale.